Здружението за правата на Ромите Штип постојано реализира проекти поврзани со животот на ромската заедница. Новиот проект се реализира во соработка со ГИС, а се однесува за социјално ранливата ромска категорија. Поврзано е со социјалните програми, правната помош и решавањето на проблемите со азил. Се разбира дека и новите проекти и новите активности се во полза на ромската заедница. Така да овој пат се опфатени ранливите семејства кои не се вклучени во општеството, кои не се социјално обезбедени, семејствата кои барале азил во европските земји и сега се вратени повторно во Република Македонија. Тоа е еден проект кој воедно е финансиран од страна на ГИС, Германска фондација во Македонија, која се грижи за таквата ранлива група, поточно за ромската заедница. Нашата активност ќе биде истите да ги ресоцијализираме, да ги вратиме во општеството, да ги социјализираме и така натака, да пружаме бесплатна правна помош на семејствата, да нивните деца родени во европските земји да ги повторно упишеме во книгата на матична евиденција, да ги упишеме во текот на образовниот процес и така натака. Значи, следува една обемна активност, една обемна работа на тимот на Здружението, кој ќе работи активно на терен и кој ќе пружа помош на ранливите семејства кои се вратени од европската. Оваа активност е пилот проект, 6 месеци ќе трае, меѓутоа во продолжение ќе се обновува со дополнителни активности, за да може да се реализира подолг временски период. Ние аплициравме и во Мировниот корпус за добивање волонтер, волонтер кој ќе спроведува, кој ќе пренесува свои искуства во нашата организација, волонтер кој ќе работи со нашите активисти, со нашиот тим во Здружението, така да се надеваме дека истиот волонтер ќе помогне и на организациите кои се дел од нашата организација, кои се партнери на нашата организација и со кои многу тесно соработуваме. Вклучени се и невладината организација Вино Жито и невладината организација на жените од Штип. Така да тие три организации ќе користат еден ист волонтер, едни исти искуства, ќе работат на заеднички проекти, ќе спроведуваат заеднички активности, сѐ во полза на сопствените целни групи. Исто така, Здружението за правата на Ромите реализира проекти поврзани со образованието на младите Роми. Проектот Рома Верзитас повторно од септември ќе стартува, но овој пат наместо тутори со студентите и со учениците ќе работат ментори.